Почитувани, добар ден. Полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција во координација со Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, ОВР Кичево и ОВР Гостивар, во текот на вчерашниот ден приведоа две лица од Кичевска Србица и притоа запленија поголемо количество на оружје. По претходно обезбедена судска наредба, извршени се претреси во домови и помошни простории на две лица од Кичевска Србица, татко и син, и притоа пронајдени се четири автоматски пушки Калашников, две полуавтоматски пушки, две пушки, седум рамки за автоматски пушки, 12 пиштолски рамки со куршуми, пушко-митралез, два митралези, седум пиштоли, револвер, над 3500 куршуми, како и други предмети. Мерките и активностите за расчистување на овој случај продолжуваат и во текот на денешниот ден, а овие лица кои што се приведени со кривична пријава ќе бидат предадени на јавното обвинителство.